Ќе ви кажам еден пример, има една улица во Битола, на Нико Фундали, каде што сега ја завршија пред неполн месец дена, улицата се прави повеќе од година дена. За жал, улицата поставено асфалт 2, 3, 4 сантими преку глава и сега ние треба да видиме што се случува со таа улица и со многу улици во Битола. Оти многу пати ставаат асфалт 2, 3 сантими, колку да се стави, а најверојатно на книгите книжат дека ставиле 10, 15 сантими. На секој можен начин се краде во Битола. Фирмите што одржуваат низ Битола, светлата, пример, да речеме, светилките, електриката, па и други фирми што се јавното комунално претпријатие Ниско градба, имаат луѓе кои што ја плачкаат Битола, поточно нас, граѓаните на општината. Јас ќе се борам против криминалот во Битола, ќе се борам против политичките мотивирани вработувања, ќе се намали јавната администрација во општината и ќе се потрудам ние како Битола да инвестираме во капитални проекти. Не е само улица и тротоарче капитален проект, тоа не е ни капитален проект, тоа е фактички одржување и инфраструктура на градот. Јас ќе се борам ние да почнеме како општина да градиме одредени фабрики.